Министерството за здравство почна постапка за набавка на дополнителни три мамографи во вредност од околу 20 милиони денари, од кои едниот е за потребите на клиничката болница во Битола. Имајќи предвид дека досега над 250 или 300 пациентки годишно се приморани да го прават ова испитување надвор од нивното место на живеење, со што се изложени на дополнителни трошоци, чекања, малтретирања, за да може да се дојде до оваа исклучително значајна дијагностичка процедура. Битолската болница и досега вршеше услуги од овој тип на женската популација во Битола со мамограф кој е застарен. Овој нов мамограф, според раководителот, ќе значи подобра, побрза и поефикасна дијагноза и преглед, како и помалку зрачење за пациентките. Самиот факт што, еве, имаме 59.000 покани упатено, а 14.500 прегледи кои што се направени, говори за фактот дека се повеќе расте свесноста кај женската популација од неопходноста за правење на вакви превентивни прегледи. Карциномот на дојка е најчесто малигно заболување кај женската популација. Знаејќи го овој факт, Министерството ја донело одлуката да инвестира 100 милиони денари во набавка на нови мамографии. Во изминатиов период набавиле 11 во вредност од 80 милиони денари. Мамографот наменет за Битолската клиничка болница ќе биде само за потребите на битолчанки, иако е регионална оваа клиника.